оваа недела во улица Македонија. Гостува еден од нашите најмокни женски вокали. Со Биба Додева за музиката Семејството, за Сдруженијето Борка, за секој нов ден. На Алфа, в недела од 16:15. Улица Македонија со Бојана Скендеровски. Fly to the moon and let me sing forevermore. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words.